СДСМ ќе коалицира со секоја партија која ја дели нивната визија за Европска Македонија, порача партискиот лидер и премиер во оставка Димитар Ковачевски во само интервју, но без да открие дали ќе имаат заеднички настап со коалиционите партнери на председателските и на парламентарните избори. Сепак, очекувањата на Ковачевски се дека актуелната владина коалиција ќе го задржи мнозинството во собранието, а може да има и над 70 пратеници, а тој повторно ќе ја предводи владата. После 9 мај, тоа е денот на Европа, на истиот ден ќе прогласиме победа на Европската коалиција и повторно ќе сформираме Европска влада со која што Северна Македонија ќе стане земја членка на Европска унија. Ковачевски директно не одговори дали е подготвен во случај Мицкоски прв да го добие мандатот, а да не успее да формира влада, да прифати да прави коалиција со сите партии на албанците, но рече дека не е важна етничката припадност, туку вредностите и визиите на партиите. Ковачевски не ја исклучува можноста и за евентуално постизборно коалицирање со ВМРО-ДПМНЕ во широка коалиција, но под услов да ги прифатат уставните измени. Прв кој што му упатил покана на ВМРО-ДПМНЕ да биде делот една коалиција која што треба да спроведе избори, да изгласа уставни измени, да ги затвори, да го затвори процесот на скрининг, да го отвори второто преговарачко поглавје и да ги отвори сите поглавје и да затвориме две поглавја во текот на месец февруари, су бил јас. Под услов да ги прифати уставните измени. А за што друго да разговараме? Во СДСМ, освен имињата на Пендаровски, Шекеринска и Спасовски за председателски кандидати, се разгледуваат и други лица од Криковачевски. Но со кое име ќе истрчаат во председателската трка, ќе одлучуваат партиските членови, а ќе се разговара и со коалиционите партнери. Во однос пак на техничката влада, Ковачевски најави неизино укинување за следните избори, откако на последната лидерска средба се оценило дека нема време тоа да се случи пред овие избори.